80-ти ден поред како Сдруженијето Протестирам го искажува својот револт кон одлуката на председателот Иванов за аболиција на политичари и нивни соработници. Сепак денеска тие ќе протестираат и пред МРТВ. Кристијан, зошто денеска пред се освен пред СЈО се протестира и пред МРТВ? Сандра, сепак ќе започнам дека со свирчење и со револуционерни песни, како што можете да забележите, се одвива и овој протестен марш денеска. Демонстрантите маршираат дотука за да им порачат, како што велат, дека е нивна задачата да работат професионално, а не партиски. Тие додаваат дека задача на Македонската радиотелевизија, како јавен радиодифузер, е да известува професионално и непристрасно за настаните. Барањето е овој јавен сервис да биде во служба на граѓаните и да не делува партиски. Но освен овие барања, барањата се итно повлекување на одлуката за аболиција од страна на председателот Иванов, како и оставка од председателот Иванов, итна и неотповиклива. Произнесување на Уставниот суд за уставноста на СЈО, итно повлекување на одлуката за одржување на парламентарни избори на 5 јуни. До сега немаше обраќање на активисти, тоа се очекува да се случи веднаш тука позади мене за неколку минути, само што пристигнавме пред Македонската радиотелевизија во суштина. Полициски екипи се забележливи околу МРТ за социјал заштитување на зградата, како што се вели, од бојадисување на истата. Иако вчера протестите помина само со бојадисување на објектот, ќе потенцирам дека Комисијата за антикорупција и владата исто така беа бојадисени, а сепак ќе кажам и дека Агенцијата за аудио и аудиовизуелни уметности услуги најстрого ги осудија нападот на телевизија Сител кој се случи вчера околу 2 часот вечерта. Ќе се обидам да поразговарам со некој од граѓаните тука и да прашам зошто вечерва се наоѓаат тука пред Македонската радиотелевизија. Зошто вечерва се наоѓате тука пред Македонската радиотелевизија? Немаме коментари од сите граѓани, се надам дека ќе најдам и такви кои ќе сакаат да зборуваат пред камерата на телевизија 21 колку му сега. Зошто вечерва протестирате? Зошто сте вечерва тука? Па сакам да лично да предонесам во смена на оваа власт. Се наоѓате пред Македонската радиотелевизија, во суштина, што барате од нејзе? Во суштина сакаме да кажеме дека Македонската телевизија не го представува народот, туку ја представува само власта и тоа мора да се смени, бидејќи Македонската телевизија не препаѓа само на власта, туку препаѓа на целиот македонски народ. Добро. Ке прашаме и некои други да веме што тие мислат. Добро вечер. Ке ве прашам зошто сте вечерва тука и зошто пред Македонската радиотелевизија? Зошто сум тука? Тука сум затоа што протестирам за сите неправди што му се случуваат на овој народ, за сета сиромаштија првенствено, за работничката класа, за запоседнатите институции од страна на именуваните. Што е листот што го држите со вас? Листот е една убава песна. Ке ја слушнеме ли делот низа? Ке ја слушнете кога ќе бидеме на купче сите. Ке се пее. Така, вечерва свој настав токму овде пред Македонската телевизија имаат Белизе бенд, како што самите се нарекуваат. Исто така ќе потенцирам дека Шарената револуција продолжува пред МРТВ додека граѓанското движење за одбрана на Македонија и вечерва ќе одржат собир кој веќе е започнат во 19 часот пред офицерскиот дом во Битола. Под мотото за Македонија се работи, поддржувачите на дом порачуваат дека се против деструктивни сценарија и само со избори ќе биде ставен, како што истакнуваат, конечен крај на деструкцијата на СДСМ и кризата во која опозицијата е втурнала Македонија, како што тие велат. Еве еден транспарент може да бележите, вели слобо, смрт за режимот, слобода за МРТВ. Сандра, доколку имаш прашање, повели. Немам, Кристијан. Ти благодарам за вклучувањето во вестите, ти остануваш тамо, а ние продолжуваме со вестите.